пред околу 6 месеци ми беше диагностицирано пердена левото око. И една од тогашните докторки ми кажа дека ако не дојдам подитно во систирна офталмологија, дека ќе останам и без другото око. И навистина не помина 6 месеци, сфатив дека не гледам ништо на левото око и решив своите очи да им ги доверам на систирна офталмологија на докторката Билјана Костовска и на незиниот тим. Тука тоа не се вели операција, се вели интервенција. Вела дека трае помалку од 10 минути и вела дека ќе прогледам. Денес, драги мои, немам ни срам, ни перде.